Драги сестри македонци, овие лудори од немакедонски фрази, овие бркотници од немакедонска фонетика, оваа дилогика од искривоколчена синтакса, ке роди од пепелта Феникс. Само еден поглед е доста, да се видат ужасните потреби на нашата трковина. Благодарејќи на последните политички настани и географската положба на Македонија, денес се собрале всевозможните надворешни елементи кои, одушевени од своите поразни планови и интереси за нашата иднина, слободно ја вложуваат својата енергија, го засилуваат антагонизмот што и така постои во земјава. Само еден силен отпор од наша страна може да не зачува од грабежничките посегања. Затоа сме заедно, затоа се собираме, затоа се обединуваме во еден општ комплекс, во една народна сила, за да ја зачуваме иднината на својата татковина. Затоа сме тука и затоа сме заедно. Македонци, албанци, турци, власи, срби, бошњаци, роми, христијани и муслимани. Затоа што заедничкото живење под македонското сонце, кое подеднакво допира до сите, е стремежот на секој македонски граѓанин каде и да се наоѓа. Заедно сме, затоа што сме силно и цврсто решени, долгата македонска историска ноќ да ја претвориме во вечен ден, во кој има место за сите, за никој никогаш да не помисли да го раздели црвеното од жолтото и за никој никогаш да не помисли да го раздвои братот од брат. Нема да ви помине! Големиот Анте Поповски пееше вака: «Стиснете ги тревките, неа ќе изседите. Наслонете се врз каменот, името ќе го чуете. Симнете се во рекине, дното со неа ќе ве почести. Легните да починете, и ноќта со неа ќе ве покрие. И на овој даб името ќе го напишам, дождовите да го симнат, жедните в земја да се напојат. На оваа нива, грудка од тебе ќе посеам, класатка да никне, со неа внучињата да ни ги нахраниш. На овој рид ќе оставам и кога ќе заминам, пак да те гледам. Елеа таа проста земја, од дволичен камен и сонце, децата уште незаодени каде откопуваат лобани по градините. Елеа таа проста земја од пајажини и од води, мудро, слободна, кај што запишала селски имиња на местата по црквите, каде што стојат иконите и каде летото како судбина трае до последниот востанат. Етеа таа проста земја од заморено дишење и од молк, низ која времето одминува и пак се враќа. Со неа да го сподели лажното траење на лагата. О, енеа таа земја од грчи од чекање, што ги научи и звездите да шепотат на македонски, а никој не ја знае. Од вечерва, целиот Балкан ја знае вистината за Македонија. Нема да престанеме, нема да ви помине. Ви благодарам.